ние, и ако го намалиме блоковите, еве да речено, ги прифаќаме, тогаш ќе треба, ќе се соберат повеќе пари. Од тоа што сме ги определили. Ако сме определили 100 единици пари и се соберат со намалување на блоковите, сигурно ќе се соберат, 120 единици пари. Тие 20 единици не можеме да му ги дадеме на некој. Повторно треба да ги вратиме назад кај потрошувачите. Така да нема резон и сега кажувам дека блоковите, обсегот, нема да се промени, затоа што тоа не го решава проблемот.